Со 40 реализирани проекти се одбележа 10-годишнината од постоењето на превентивната активност на Одсекот за превенција при Штипскиот сектор за внатрешни работи. Истите се со заедничка цел, ефективно решавање на проблемите на граѓаните и заедницата воопшто, како и превентивно делување кон младата популација за одбегнување на богатата лепеза од пороци, што најчесто се во костец со законот. Плановите на спомнатиот одсек и понатаму се да се делува превентивно, но и едукативно, посебно кон младите. На денешната пригодна свеченост беа доделени и благодарници и признанија на поединци заслужни за успешната работа на одсекот. Целта на отпочнување на превентивното работење и назначувањето на инспекторите за превенција е да се продолжи со имплементацијата на концептот Community Policing, односно работа на полицијата во заедницата и непосредна соработка помеѓу полицијата и граѓаните, при што претставува трансформација на традиционалниот полициски модел во модел на дејствување на полицијата во заедницата, односно полицијата како јавен сервис на граѓаните, здружување со граѓаните и градење на доверба и партнерски однос.